Македонија повеќе не смее да биде во чекалната на Европската Унија. Потребна е храброст и одлучност за земјата да чекори напред, кажа премиерот Димитар Ковачевски по средбите во Атина и учеството на неформалната вечера посветена на 20 годишнината од Солунската агенда, каде се сретна и со председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лејен. Ковачевски вели дека на овој состанок и двајцата изразиле задоволство што процесот на уставните измени почнал успешно во македонскиот парламент и надеж дека пратениците ќе ги подржат уставните измени и патот на земјата кон Европската Унија. Според Ковачевски, доколку Македонија пропушти оваа шанса, наместо со Србија, Црна Гора и Албанија, ќе остане во друштвото на Косово и Босна и Херцеговина. Ние со Хрватска заедно ја започнавме зашленувањето, пристапувањето кон Европската Унија во 2006 година. Денес Хрватска е членка на Европската Унија, членка на Шенген и земја во која што платежно средство е еврото. А ние се уште имаме политичари кои што велат дека треба да се чека. Пред 20 години представници на Македонија овде беа Бранко Црвенковски и сега веќе покојната Илинка Митрева. И ова е најдобро место од каде што треба да се исплати порака дека неносењето на одлуки, немањето храброст и немањето одлучност нема да ја помрдне земјата ниту еден милиметар. Но од ВМРО-ДПМНЕ не остануваат на ставот дека нема да подржат уставни измени како што велат под бугарски диктат. Според најголемата опозицијска партија, премиерот Ковачевски ја донел Македонија во ќорсо как прифаќајки работи кои што не може да ги исполни. Според нив, единствено разумно решение се брзи избори и ги повторија забелешките за собранискиот спикер Талат Џафери. Нормативите се јасни. Џафери не можел да применува членови од деловникот кои се однесуваат на измена на закон кога станува збор за измени на устав. Џафери не смеел да ја прекине седницата и морал да ги стави на гласање уставните измени. Талат Џафери мандатот го започна со кршење на уставот, исто така и го завршува со кршење на деловникот, а за тоа одговорност ќе има. Инаку, во меѓувреме на неформалните состаноци во Атина беше донесена заедничка декларација во која се вели дека визијата на Европската Унија треба да биде збогатена со земјите од Западен Балкан, Украина и Молдавија. Во документот се подвлекува потребата од обновен и рефокусиран процес на проширување, што е опиплив и веродостоен, без кратенки до воспоставените услови.